Граѓанските организации бараат квотна застапеност на лицата со попреченост во политичкиот живот. Здружението на граѓани Инклузива заедно со Институтот за човекови права подготвуваат иницијатива што планираат да ја поднесат пред македонските институции, со цел лицата со попреченост да бидат вклучени во процесите на одлучување во општеството. Во однос на нивното учество во политичкиот живот, односно како членови на политички партии, направивме истражувања со Меѓународната организација Национален демократски институт за инклузивноста на шест политички партии. Најпрвин, објектите се непристапни за да може едно лице да се активира во политичкиот живот. Зависно од попреченоста, потребите нивни, треба адаптација внатре во политичките партии. Но сепак се бележи мал напредок, затоа што на последните избори, на локалните избори, имавме девет лица со попреченост на листите, од каде што имаме и претседатели на совет. Тоа е еден успех за овој период во кој работиме ние. Лицата со попреченост да бидат вклучени во изборните процеси како лица што избираат и лица што ќе се бирани, но и набљудувачи. Од Инклузива велат дека на ова прашање ќе мора многу да се работи, почнувајќи од физичката пристапност до институциите. Мала е застапеноста на оваа категорија на граѓани. Ние на оваа тема почнавме да работиме 2016 година и утврдивме многу неправилности во изборниот процес, особено за луѓето кои се слепи, каде што понатаму склучивме меморандум за соработка со Државна изборна комисија и по наша спецификација се направија алатките, односно шаблонот за гласање на лицата кои се слепи, граничниот код за потпис и цело време ги подготвуваме сликовитите прикази што се на гласачкото место, односно го пресликуваат изборниот процес. Здружението Инклузива забележува дека земјите од регионот веќе имаат позитивно истапување во оваа насока. Во Србија повеќе од една деценија лица со попреченост се дел од парламентот.